Сите 117 избирачки места во Тетово утрово се отворени во точно 7 часот. Гласањето засега тече без проблеми и без евидентирани нерегуларности или било какви технички проблеми, информираат во Општинската изборна комисија. До овој момент не е пријавено нарушување или пречки на изборниот процес на референдумот. Се надеваме во текот на денот дека бројот на гласачите ќе биде во поголем процент. До сега немаме изработено процентуално, изјава ќе има од 10 часот. Утрово низ тетовските улици и на гласачките места послаба раздвиженост. Првите гласачи кои ги затекнавме велат дека очекуваат мирен референдумски ден. Па ја мислим мирно дека ќе помине. Ја досега не се сеќавам дека не сум дошол рано, меѓу првите, да речам, да се произнесам. Така го сторив и овој пат. Мислам дека е тоа граѓанска должност да ја извршиме. Во Тетово се гласа на 117 избирачки места, а вкупно запишани во избирачкиот список има 83 191 гласач.